Државната изборна комисија писмено се обрати до сите основни судови со укажување дека до петок на полноќ истекува рокот за доставување на кандидатските листи и дека кандидатите треба на време да ги имаат потврдите за неосудуваност. Членовите на Државната изборна комисија ова го договориле на синоќешната седница, откако вчера имаше партиски реакции за судскиот рок за издавање на потврда за неосудуваност за кандидатите за пратеници. Рокот за поднесување на листите истекува во петок на 11 декември. Основниот суд Скопје 1 денеска преку соопштение информираше дека веќе се воведени дополнителни дежурства за издавање уверенија за неосудуваност и дека непотребно се политизира работата на судот и се злоупотребува ажурноста преку судските служби со наводи дека преку судот се опструираат изборите. Основниот суд Скопје 1 Скопје уште во текот на вчерашниот ден преку две соопштенија им укажала на барателите на време да поднесат барање за потребните уверенија, како и за начинот како се аплицира за нив, и појаснила на барателите за ажурноста на судот со цел, како што се наведува, кандидатите да го запазат законскиот рок. Ова, како што стои, важи за сите кандидати да добијат соодветно уверение во предвидениот рок, а не само тие кои испратиле ургенции преку повисокиот суд или на друг начин, па затоа и непотребно се политизира работата на судот и се злоупотребува ажурноста на судските служби, со наводи дека преку судот се опструираат изборите.